почитувани, време е за уште едно издание на Разбистри се. Овој пат од терен, со што таква и ни е темата. Проверивме како е регулирано вадењето песок и чакал од нашите води. Дали тоа се прави за да се подобри режимот на реките или само за пари? Дали и каде се случуваат злоупотреби? Нашето истражување не доведе до заклучокот дека се потребни законски измени за да се отстранат така наречените сиви зони на действување. Потребно е да се зголеми бројот на водостопански инспектори, ригорозно да се контролира дали се почитуваат издадените дозволи за вадење песок и чакал или некој можеби прави екстра профит, злоупотребувајќи ги ресурсите кои што ни припаѓаат на сите нас. Но исто така, неопходно е да се отстранат и системските слабости за да се спречи песочната треска на македонските води. Мојата колешка Наташа Јанчич-Менковски беше во селото Уланци во општина Градско за на терен да провери со какви проблеми се соочуваат локалните жители. Жителите на Уланци, село во Градско, најсурово ги почувствувале последиците од копањето песок и чакал од водите на Вардар. Велат, наместо редување на речното корито, на наш грб се прави бизнис што го загрози мостот над реката, а со тоа и околните куќи имоти. Проблемите настанале откако се ангажирала фирма за отстранување на островот, кој што со години се создавал во Вардар и предизвикал свртување на течението кон десниот брег. Пред три месеци, во март месец, тука биле донесени машини кои што требале да го исчистат островот кој што бил на средина на реката Вардар. Но наместо уредување на речното корито, кој што требало да биде основна и примарна цел, притоа санирање на десниот брег од реката Вардар и заштитување на мостот, тука единствена активност било исцрпување на песокот, се жалат жителите од Уланци. Жителите алармирале, но како што вели председателот на местната заедница на Уланци, освен штета, ќар не виделе. Тука се случува фактички диво исцрпување. Има преку милион, од милион до 3 милиона кубици исцрпени се. Кажа, тоа е голем профит, дали за фирмата, за државата. Реагиравме тука од местната заедница, добивме решение кое што се забранува исцрпување на песок. Со ова решение требаше да се прекрати и да се заштити точно тоа, да се стави тука брана и овој брег да биде заштитен. На фирмата ја истече на дозволата. Од инспекторатот за животна средина добила забрана да искупува песок, но камионите продолжуваат со активности на потекот. Работата не е завршена, но прашање е дали дозволата ќе биде продолжена. Јас како градоначелник многу не ги сакам тие фирми кои што вршат експлоатација на песокот, затоа што се случуваат и злоупотреби, има појава на дигање на прашина на тие земјоделски локални патишта, ги уништуваат патиштата. Они секогаш ветуваат дека повторно ќе направат да вратат нели, во првобитна состојба предходната нели, ситуација, меѓутоа после тешко да работите за враќање. Одговори побаравме од фирмата носител на дозволата за ископ, Машинокопкавадарци, но оттаму решија да молчат. Стапивме во контакт со дел од компаниите кои Машинокоп ги ангажирала заради механизацијата за копање. Од градба Промет Кавадарци ни рекоа дека биле ангажирани на само дел од островот, но поради високиот водостој на Вардар, работата останала недовршена. Нашата компанија изврши комплетна заштита на мостот и на десниот брег на реката Вардар. За таа намена однесовме 4500 тони крупен материјал кој е поставен под самиот мост и кој е заштита за самиот мост. На десниот брег се однесени околу 20.000 метри кубни материјал за насип и враќање на првобитната состојба. За целиот овој период имаше присутно лице од водостопанство АДЕ Скопје кое целокупната активност ја следеше. Градоначалникот на Градско апелира при изготвување на проектите да се бара мислење и од општината. Водостопанство знае да направи проектна документација и таа проектна документација да ја достави до Министерството за животна средина за да добијат нели оние дозвола и после нели си прават јавна набавка. Меѓутоа, во таа фаза општината не се јавува како фактор или консултација за мислење
Дали бива, дали не бива, дали може, дали има услови, дали има последици за населението. Во Градско не се копало само кај мостот во Уланци, туку и во речното корито на 3 километри подалеку. Било пријавувано и во полиција и во инспекција, но експлоатацијата продолжила. Нашиот соговорник вели дека фирмата вадела песок од Вардар кога надлежните ќе си заминеле. Толку е ископано што е сменет и речниот тек. Овде имаме уште едно диво копање на песок, исто така без дозвола. Значи од сабали од 6 саат до вечер до 7 имаше ископување година дена, година и пол, не знам колку беше тука. Исто, значи уништени се обработливи површини. Кој што некој ваде парче леп, а за еден човек да става во џеп. Од инспекторатот за животна средина вела дека минатата година се извршени 50 на контроли на терен. Недостатоци биле утврдени на Црна река, Вардар, Лепенец, Лакавица, Брегалница, Крива река и Пчиња. Не само во активностите на терен, пропусти имало и во документацијата. Дозволите за ископување на песок и чакал од речните корити и брегови мора да е во согласно со оперативните планови за заштита од поплави. Сепак, фирмите добивале дозвола, иако такви оперативни планови немало. Со допис се побара надлежното министерство да ги преиспита издадените дозволи и да покрене постапка за одземање на истите во согласно со извршените инспекцијски увиди од страна на водостопански инспектор. Од Министерството за животна средина пак само кусо соопштија дека според законот за водите, оперативни планови за заштита од поплави треба да изработуваат и општините и АД водостопанство. Голем дел од надлежностите во оваа сфера во изминативе неколку години му се делегирани на акционерското друштво водостопанство со неговите подружници. Од тому за разбистри се, уверуваат дека редовно се прават контроли. Иако признаваат дека имаат недостиг од механизација, која пак во исто време се користи за чистење на одводните канали. Тоа, меѓу другото, го констатираше и државниот ревизор во неговиот извештај, кој појасни дека поради ова, делот работата им се дава на други фирми, кои при тоа го откупуваат и го препродаваат песокот по повисоки цени. Од друга страна, во извештајот на ревизорот е наведено дека се и нередовни приходите во централниот буџет и во буџетите на општините од така наречениот надоместок за вадење песок и чакал, а при тоа парите не се користеле за одржување на водотеците и за заштита од поплави. Господин Малзарков, дали АД водостопанство успева да направи баланс меѓу она што значи вадење песок и чакал заради подобрување на режимот на реките и вадење песок и чакал за остварување финансиска бенефит? Па секако дека успева да направи баланс. Колку ќе биде оној дел што ние ќе може да го продадеме, а колку ќе биде да се уреди, тоа се во согласност со дозволите што ги издава Министерството за животна средина и просторно планирање и проектната документација со која се аплицира до истото министерство. Како се утврдуваат, ако може да ни објасните, локациите од кои што ќе се вади песок и чакали, каде што ќе се копа практично? Водостопанство функционира со 14 своји подружници на територијата на цела држава. Во годините наназад, нашите вработени стручни лица што се во таа област го испитуваат теренот, одат гледат каде се излева Вардар, кој ќе дојде, не само Вардар, туку поголеми реките каде се излева, каде има излевање. И поднос на тоа, кај што ќе има излевање, ги нотираат тие места, ги доставаат до кај нас тука како АДЕ, како дирекција да речам, и потоа ние тоа со годишна програма тоа го доставуваме до Министерството за животна средина и просторно планирање. Во јавност имаше неколку случаи кај што локално население реагираше дека се вршат злоупотреби. Сега прашањето е кој контролира дали се работи согласно дозволата, дали се копа како што е наведено во дозволата, дали може би се оди подлабоко или пак дали по одредено време има се уште потреба од таква активност, ако се има предвид дека нели главната цел е подобрување на режимот на реките. Може е остварена таа цел во меѓувреме? Значи вака. Прво, наши стручни лица има кои го контролира тоа секој дневно. Инспекторатот при животна средина, водостопански инспектор, секој месец дава план за работа на
кога во кои денови ќе ги направиме увид на сите делници во моментот каде што се работи. Потоа водостопанскиот инспектор, ако најде некои неправилности на во самиот записник кој го изготвува, ги става забелешките кои треба да се исправат. Такви нешта скоро и нема, скоро и нема. Самите водостопански дозволи за подобрување на работа на режимот на водите содржат количини на песок кои треба локално да се разместат и количини на песок кои може да се пуштат во продажба, во промет. За количините на песок што може да се пуштат во промет, испратниците согласно законот ги добиваме од Министерството за животна средина и просторно планирање, заверени, нумерирани, по секоја дозвола посебно. И не сме количината што е наведена во дозволата, не сме да надмине таа количина од наша страна. Се добива впечаток дека и па и јавна тајна дека немате доволна механизација, тоа го констатира и ревизорот, па вели се немуваат приватни фирми кои потоа го продаваат песокот. Зошто не се случува? Тешко е да се набави механизација за акционерско друштво? Само да ги работи неговите работи што се под негова надлежност? Значи, акционерското друштво располага со одреден број на градежна механизација, која во моментов не е ни доволна да ги задоволи потребите во делот на наводнување и одводнување. Значи, и тука водостопанството има проблем со механизацијата. Додека за овој дел нема механизација, зошто нема, јас не можам да одговорам, тоа е делот од финансите, кај што јас немам дел на делување. Дали може би тука влегуваат оние приватни фирми, па тука може би се тие прекршувања на законот? Значи, приватните фирми се јавуваат на јавниот повик. Значи, јавниот повик е отворен и може секоја фирма да се јави која смета. На јавниот повик има почетна цена што ја констатирала комисијата и после има јавно надавање од кој ќе заврши. Значи, сите поднесуваат понуди и има јавно надавање кој што јавното надавање е отворено, кај што присуствуваат сите понудувачи и устно надаваат. И највисоката понуда кој ќе даде, тоа добива работата. Ми рековте, не сте по финансиите, претпоставам дека е неуместно да го поставам прашањето зошто нередовно се исплаќа оној надоместок од АД водостопанство кон буџетот и општините, што се законски така регулирано за да во суштина се исполни целата дејност како што е замислено во законот. Точно така. За тоа имаме направено спогодба со инспекторатот, со Министерството за животна средина. Сите заостанати долгови се исплаќаат на рати и почнат да се плаќаат и тие средства. Господине Малзарков, ви благодарам за гостувањето во Разбистрисе. Вадењето песок и чакал е оправдано за регулација на реките, за заштита од ерозии, за уредување на коритата и бреговите како превенција од поплави. Но кога ова станува лукративен бизнес, тогаш имаме проблем, бидејќи доминира комерцијалната цел. И ревизорот, но и невладините организации укажуваат на системски пропусти, недостигаат оперативни програми за тоа каде треба да се действува за да се заштитиме од поплави, што само по себе го проблематизира и изборот на локациите од каде што ќе се вади песок и чакал. Од друга страна, постојат и сомнежи дека се манипулира со износот на извадениот наносен материјал. Во некои случаи се постапувало спротивно на дозволата, во други се работело и без воопшто да се има дозвола. Еве што велат од Алијансата за застапување и лобирање Разбистрисе, во која се вмрежени 60 граѓански невладини организации и високообразовни институции. Од Алијансата за застапување и лобирање Разбистрисе сметаме дека вадењето на песок, чакал и камен од бреговите на реките и езерата треба да се иземе како дејност од АД водостопанство. Бидејќи сметаме дека мотивот со самото тоа што станува збор за акционерско друштво дека мотивот не е регулирање на речните корита, туку продажба на ископаниот материјал како минерални ресурси и остварување на профит. Имено кај АД водостопанство преку постапка за јавно надавање се пријавуваат понудувачи за ископ на песок, чакал и камен. Притоа некои од фирмите дури немаат ниту собствена механизација и користат механизација на друга фирма, со тоа што ископаниот материјал го продаваат поскапо од цената која што е понудена на АД водостопанство и на тој начин остваруваат профит. Од тука сметаме дека
ископот е исклучиво заради остварување на профит, па се копа песок, чакал, камен и надвор од дозволите, односно кога е постигната целта за регулирање на речното корито. Нејасно е како АДА водостопанство воопшто ископува чакал, песок, камен од речните корита и брегови, кога нема програма, ниту пак оперативни планови за заштита од штетно влијание на водите, односно од поплави, порои или пак во ерозивни подрачја. Исто така, мал број на општини имаат вакви планови и програми. Дури и нејасно е како Министерството за животна средина воопшто издава дозволи за ископ на песок, чакал и камен, при кога не постојат овие планови и оперативни програми за заштита од штетно влијание на водите. Од тука предлагаме заштитати подобрувањето на водотеците, на водниот режим со ископ на чакал, песок и камен, да биде дејност од јавен интерес, а да не биде дадена на концесии или пак преку јавно-приватно партнерство и воопшто да биде забрането ископувањето на песок, чакал и камен од речните езерските корита и брегови, освен во исклучиво во ситуации кога има потреба за заштита од штетното влијание на водите, односно, како што кажавме, поплави, порои и во ерозивни подрачја. Дозволите треба да се доделуваат исклучиво врз основа на програми и планови за заштита од вакво штетно влијание на водите, а носителите на дозволите, фирмите, треба да престанат да ископуваат кога ќе се исполни целта за регулирање на речните корита, иако може би дозволите им дозволуваат се уште да ископуваат материјал. Исто така треба да прават геодетски мерења пред и после ископувањето како доказ за ископаниот материјал. И на крајот сметаме дека треба се формира посебно јавно предпријатие од владата кој што ќе ги регулира водотеците, односно ископаниот материјал ќе може да го распореди во истото водно тело, ќе може да се користи за заштитни водостопански објекти како брани, ќе може да се користи при изградба на стратешки објекти за државата, но исто така ќе може да се продава и на слободниот пазар преку јавно надавање. Во тој случај јавното предпријатие треба да го депонира ископаниот материјал на регулирана депонија по претходно прецизирана постапка. Исто така, продажната цена на ископаниот материјал треба да ја дефинира регулаторната комисија за енергетика и водни услуги и таа не треба да биде пониска од пазарната продажна цена утврдена со прописите за кои што се однесуваат на минералните суровини. Борбата за здрава и чиста животна средина ќе трае. И во неја треба да се вградат сите. Институциите, експертите, невладините организации, медиумите, граѓаните. Буквално секој поединец. Почитувани, тука е крајот на ова издание на Разбистри се, но е почетокот на оваа долга битка. Пријетно!